Владата ја прифати предлог програмата за обезбедување средства за болничко лекување без наплата на учество, односно партиципација за пензионери и за обезбедување на средства за специјалистичко консултативни и болнички здравствени услуги за сите корисници на право на социјална парична помош во Македонија за 2019 година. Според програмата, пензионерите кои имаат пензија пониска од 14.000 денари се ослободени од плаќање партиципација при лекување во болнички и здравствени установи, додека корисниците на право на социјална парична помош се ослободени од партиципација при користење на специјалистичко консултативни и болнички здравствени услуги во Македонија, вели министерот за здравство Венко Филипче. На владината седница вчера беше прифатена и предлог програмата за лекување на ретки болести во Македонија за 2019 година. Програмата ќе овозможи континуитет на активности кои државата ги превзема за набавка на медицинска терапија, за лекување и третман на пациенти со ретки болести во Македонија и за неа се обезбедени вкупно 380 милиони денари.